Викендот во Трета лига Југ се играат натпреварите од 23-тото коло, каде лидерот Борец на домашен терен ќе игра против Питогули од Крушево. Росоман на домашен терен ќе го пречека Бучин, додека пак екипата на Влазним Јуниор ќе се соочи со Младост од Кривогаштани. Венец во Долни Дисен ќе игра против Првелец во дерби на третиот и вториот на табелата, а пак Башкими од Јаболчиште ќе игра со Млекар. Сите натпревари ќе се одиграат в недела. Исто така, в недела ќе се играат и мечевите од 22-то коло на Трета лига Север, каде лидерот Еуромилк од Горно Лисиче ќе игра дерби со БВК Коњари. Ако лисиците слават, тогаш веќе сѐ е јасно за шампионската титула и за баражот за Втора лига. Беса во Слупчине ќе игра со Ражаничино, Куманово ќе игра дерби меч со Аеродром, дерби за трето место, каде домаќинот е четврти, а гостинот е трети на табелата. Пчиња треба да има лесна задача со Лопата и Студеничине ќе биде домаќин на Башкими Љуботен, додека пак Фортуна како фаворит ќе игра против Фенерџијата Отле, а пак Беса Сарај ќе го пречека некогашниот второлигаш Кадино и ќе бара брзо враќање на победничките патеки. Во Трета лига Запад се играат натпреварите од 19-тото коло, каде Ренова ќе биде слободна во ова коло. Лидерот Камење ќе го пречека тимот на Речица, каде домашниот состав е фаворит за трите бодови. Џепчиште ќе се судри со Вардар Брвеница, тоа ќе биде дерби за третото место во Трета лига Запад. Љуботен ќе биде домаќин на Кичевски Напредок, Добруште ќе игра со Скендербег, а пак Дрита ја очекува тежок меч со фаворитот Влазерими. Во рамки на овој регион Камење е лидер со 43 бодови, пет повеќе од Влазерими, кој е втор со 38. Викендот се играат и мечевите од 15-тото коло на Трета лига Југозапад. Колото се отвара в сабота со мечот меѓу Караорман и Демир Хисар. В недела Могила ќе игра дерби со Славеј. Напредок во Ношпал ќе го пречека лидерот Влазними, а пак Корап ќе игра со Кравари. Тимот на Света Троица ќе биде слободен во рамки на оваа рунда. Што се однесува до самата табела, на врвот е струшки Влазними со 31 бод, пет повеќе од Славеј, кој е втор со 26 бодови. Трет е составот на Могила со 25 бодови, а пак Кравари е четврти со 22 освоени бодови.